И поздрав всички други души на новия ми канал. Днес кеве, како што гледате, опак Clash Royale. Но нещо, не имам интернет, но пред малце се деси нещо ненормално. Затоа што во овој ебени фри чест, добивме легендарна карта, ама сега пред малце. Погодете која е таа легендарна. Таа легендарна е Мега Найт Луге. Кој што гледат, ова ми е десетата легендарна. Не можам да верувам, еве, уште стој њу, не сакам да ја кликам, затоа што постојано другарите од школа од роден ден ќе да им ја покажам. Значи, не можам да верувам дека ова се деси. Значи, вие не ми ја знаете реакцијата. Значи, се раздрав, како, не знам, како да ме колат. Кога се раздрав, значи, мајка ми беше да се бањаше и мислеше дека нешто сум скршил. Како се раздрав. Значи, не можам да ви опишам колку сум среќен, колку сакав Мега Найт. Конечно го имам. Видете, десета легендарна. Една, две, три, четири, пет, шест, седма, осма, девета. Сета ми фалат уште пет легендарни и овакво уште една карта. Оваа новата што е. Тали ова, иначе да не ме буни што сум арена 10. Паднав, сега ќе ви покажам. Еве. Гледате мак, Хайкс трофеј, 3465, затоа што играв во школа и таму снимав интернет и ги изгубив сите. Но не се секирайте, ќе се вратам во таа арена, но не е битно тоа. Гледайте, Мега Найт, во, ама не, пазете, еве ви тука скриншот, еве ви тука скриншот, ако не ми верувате. Значи во фри чест, еве тука напишав во кланот. Зашто сум во англиски клан, Мега Найт ин фри чест. И, оф, упс, почекате. Еве ми напишале нешто, вау. И, сакате ли да го испробаме? Ајде ќе го кликнам. Дали е можно? Ајде ќе го кликнам. Еве, Мега Найт. Ке ставиме, Бейби Драгон. Ке ставиме Найт. Нека на Найт. Хограйдер, чекайте, го извадив Хограйдер. Хограйдер, Айс Спирит. Не можам да верувам, значи... Не можам да верувам дека Мега Найт во фри чест. Ставиме Скелетон Арми, Инферно Тауер е добар. И... Ајде, Зеп е добар. Ајде ке го испробаме во 2 vs 2, зашто не сакам да паднам трофеј. Идеме, 2 vs 2. Дали ова можно? Не можам да верувам. Значи, не знаете колку многу го сакав Мега Найт. Значи, омилена желба ми беше. Добро, не ми е омилена карта, но омилена желба ми беше Мега Найт. Не знаете колку го сакам. Ајде, Инферно Тауер. Гледайте колку кој е јак. Мега Найт, луѓе. Бум! Прв пат го ставам на поле. Прв пат после толку време го немав. Гледайте го! Бум! Бум! Уште еднаш. Колку е јак, луѓе, е! Идеме вака, Найт. Мини пеката е мртва. Спарки. Тука ќе... Бейби Драгон. Иначе, малку сум заборавил да играм. Упс. Зеп. Идеме, Айс Спирит. Луѓе, не можам да верувам дали дека е ова можно во овој момент, дека го имам ова факин карта ја имам. Е, ова факин карта. Толку, чекайте, толку многу се маче во фричес да добијам легендарна. И еве, конечно ја, не, се зазборам, нема врска. Толку многу се мачев, не се мачев, толку многу сакав во фричес да добивам, затоа што сите мои најблиски другари сите добиваа легендарна во фричес, само ја не можев. Конечно дојде денот денеска. Значи, да, колку ми е среќен ден, после сум и на роден ден. Легендарна во фричес, значи, еве, изгубивме. Не можам да верувам дека ова се дешава. Гледайте, не можам ни да зборам како човек. Возбуден сум многу. Идеме, екзит. Колку сум возбуден. Иначе сепак многу е добар Мега Найт, но сепак јас си го користам овој дек. Знам, сега ќе ми речете колку добар дек можеш да направиш со Мега Найт.
Ой, не е добар, онака сега го напишете, добар, ама онака си го измислив. И луѓе, то било то за ово видео, значи ово е како нај геймплей видео и дека добив Мега Найт, као што гледате. И еве пред вас њу нели ми беше и го кликнав, ако не ми верувате, ви оставив и скриншот на почеток на видео. То беше то за ово видео. Се надевам дека ви се допадна, ако ви се допадна, оставете лайк. Ако не е дислайк, сабскрајбнете се за повеќе видеа и ова видео нема да биде едитирано затоа што немам толку време да го едитам видео, ова многу ќе ми треба. Тоест само ќе ставам скриншотот и интрото ќе оставам и толку, значи нема да биде едитирано. Немам време уште. Малце сум на роден ден. Сега е 16:30 часот. Јас сум од 7 часот, 19 часот, но сепак не сум ни спремен, еве во пижами сум, се спиев. Ух, и ова што тропа е мојата топка. Само што станав, значи во пижами, викам ајде да видиме Клеш што се работи, отварам фри чест. Мега Найт. Така да, тоа било тоа за ово видео, ако се допадна оставете лайк, кој што кажав, сабскрајбнете. Ух, и се гледам у наредно видео. Не можам да се поверувам, но ајде, писал.